Во тек се градежни активности за реконструкција и хортикултурно уредување на Финскиот парк во општина Газибаба. Паркот ќе се протега на површина од 13.000 метри квадратни и ќе биде збогатен со спортско игралиште, парк за миленици и обновена урбана опрема. Градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски денеска при посета на паркот најави обнова на зеленилото и во останатите населени места. На овој простор од 13.000 квадратни метри се планира да се изврши и обнови и нови културни уредувања, нови насади, нова урбана опрема, обнова на спортското игралиште, како и паркот за миленици. Лоциравме повеќе локации низ сите населени места и во период што ни престои ќе работиме на истите, како и на нови мини паркови и скверови. Градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов информираше дека поставени се 23 шахти и 145 прскалки за наводнување на зелената површина. За обнова на овој парк се одвоени околу 6,5 милиони денари од буџетот на град Скопје, а на терен работат екипите на јавното претпријатие Паркови и зеленило. Зеленувањето на градот, за зеленувањето на микросредините, како што е овдека во населбата Ченто, императив за нас. Од таа причина, да речам, градот Скопје го зголеми за преку 32% буџетот за животна средина за 2019 година. Наша цел, заедничка грижа е постојано да се грижиме да деловите од градот полека зазеленуваат и добиваат и подобар изглед, меѓутоа и градот полека, полека да станува едно место каде што навистина ќе може и граѓаните да уживаат, а и ќе придонесеме во перманентната, константната, заедничката борба заедно со граѓаните за подобар амбиентален воздух. Директорот на јавното претпријатие Паркови и зеленило Адријан Муча нагласи дека изминатава година се засадени рекорден број нови садници и подигнато е ново зеленило на различни локации во Скопје. Јавното претпријатие Паркови и зеленило оваа година сруши рекорд од подигање и реконструкција на јавни површини. За 100% ја подигнавме работава. Значи, ако лани биле 65.000 метри квадратни подигнати и реконструирани зелени површини, оваа година имаме, градоначалник, 127.838 метри квадратни во градот Скопје. Оваа година го завршуваме со овој проект Финскиот парк со преку 13.000 метри квадратни зелена површина, продолжуваме наредната година со нови проект. Финскиот парк се очекува да биде пуштен во употреба наредната пролет.